Добар ден. Во дневникот на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Денеска е Бабник, ден пред Божек. Како Бабник се прославува во Охрид и Струга. Коледарчани уште рано утрово го најавија Христовото раѓање. Бабникова поворка од над 250 дечиња исто така ја најавија радосната вест, а во Струга традиционално се прославува Бабник. Докторите со апел до граѓаните да внимаваат на преминот од пост кон мрсна храна. Истекува рокот за поднесување апликации по јавниот повик на Општина Охрид за субвенционирање на трошоците за комунални услуги. Улиците и патиштата на територијата на Општина Струга се чистат и засега нема поголеми проблеми, информира председателот на Општинскиот штаб за кризи Абдула Кјазимовски. И во Охрид се чистеше уште од синоќа. Поради најава за поларни температури, јавното предпријатие Охридски комуналец ги заштити и палмите посадени на брегот од Охридското езеро. Од дневников избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележа денешниот ден. Бабник, ден пред Божик, како се прослави во Охрид и Струга? Снежно невреме во Охрид и Струга, патиштата проодни. Трамп ги повлекува амбасадорите од земјите. За многу години. Денеска е Бабник, ден пред Божик, а ова е празнично издание на дневникот на регионалната телевизија УДВА. Околу 250 деца денес беа дел од Бабниковата литија што четврта година поред се одржува во Охрид. Тие со оваа поворка низ централните улици во градот и со пригодни коледарски песни го најавија највеселиот празник во православието, раѓањето Христово Божик. Околу 250 деца, пејќи ја песната Вечниот Бог со звончиња и ѕвезди во рака, на симболичен начин го навестија Христовото раѓање. Јас сум Христијан Николовски, имам 11 години. Поворката не е тешко да се научи, и мене ми е прва година кај што учествувам. Чувството е многу убаво, бидејќи за празникот нагласуваме дека Христос се роди. Така што дзвониме со дзвонци, а пееме песната. Вечнио Бог слезе и водева се в цели. Свет, свет, свет си пресвет Господи. Поворката тргна од црквата Света Ѓоргија, проложи по централните градски улици и на план не пристигна на градскиот плоштад, каде децата беа пречекани од страна на председателката на Советот Гордана Конјановска, останати представници од локалната самуправа и организаторите кои ги даруваа со пригодни подароци. На наше големо задоволство и ова година по четврти пат сме дел од, јас би рекла, старо-новата традиција Христовото раѓање, да се навестува преку една прекрасна религиска песна Вечниот Бог и со организирање на една литија во која што малите дечиња пејќи ја оваа песна на најавтентичен начин го навестуваат Христовото раѓање. Многу сме радосни што оваа година ниту снегот, ниту студот не ги спречи децата да му пеат на Христа, значи со песната Вечниот Бог. Околу 300 деца беа пријавени за учество на оваа поворка. Може би 250 ете беа најхрабрите што зедоа учество во поворката. Поворката потоа се упати кон храмот Успение на Пресвета Богородица Каменско, каде беше организиран пречек од страна на старешината на храмот. На децата им беа поделени и кончиња за благослов. Дечињата, реализирајќи ова Бабникова поворка, всушност научи ги на сите нас покажува дека верата е чудна и чудотворна. Секогаш чудо твори. Иако временските си прилики се такви какви што се, знаеме дека надвор е вистинска зима со минусни температури, но сепак децата облагодатени со верата, односно со благодатната, со Божјата благодат, стоплени, изгреани внатре во своите срца и души, излегоа и надвор низ улиците, се потрудија и ние предвестија радосната вест за раѓањето на Богом младенецот, нашиот Спасител Господ Исус Христос. Свечениот настан заврши со молитва и за еднички Бабников ручек.
Падникова поворка и во Струга. Стружани во повеќе групи од синоќа ги посетуваа струшките домови со пеење на Дева Нес и импровизирана пештера која го символизира раѓањето на Исус Христос. Најмладите на Евувајкија радосната вест во домовите беа дарувани со ревчиња, овошје, пари. Во црквите во Струга и Струшко се одржа и утрена предпразнична молитва. Стружани ја продолжуваа традицијата за празнување на Бадник со пеење на икондатот на раѓањето Христово Дева Нес на црковно-старословенски јазик и импровизираната пештера, која го символизира раѓањето на Исус Христос. Стружани во неколку групи ги посетуваа домовите на христијанските семејства, со што започна прославувањето на големиот христијански празник Божик. Почнува вечерта на Бадник, значи со почетокот на денот во 12 часот кога почнува Бадник, тогаш почнуваат и ова Бадникова поворка, струшка традиција Дева. Има и други групи, нашата група е единствена со тоа што пееме ние хорски, значи без никаква инструментална придружба. Гоговски истакна дека ова е стара струшка традиција која е возобновена последните 4 години. Значи се оди по домовите, се пее Дева, се носи пештерата во која што е изобразено раѓањето на Богомладенецот. И според некои постари стружани, знаеме дека е таа традиција си има и некоја поврзаност со девојките и момците, например, кои биле за мажење и женење. Дел од традицијата е секако и коледарењето на најмладите, кои ги посетија домовите, а беа дарувани со овошје, чоколадчиња, пари. Во црквите во Струга и Струшко се одржа и утрена предпразнична молитва. Уште од раните утренски часови одекна коледарската песна во сите населби. Радосната вест за раѓањето на Синот Божије пренесува коледарчињата кои ги символизираат ангелите, што го најавиле Христовото раѓање. Паднало греде, утепало деде, деде се мачи, баба го плачи, за 4 јајца, гускини, паткини, шаткини, коледе. Со коледарски песни од врата на врата, уште од раните утрински часови, децата коледарчиња го најавија раѓањето на Исус Христос. Снегот, студеното време и мразот по улиците не ги спречија најмладите во местото каде што живеат да направат обиколка низ неколку улици и да добијат дарови од домакините. Коледарите ја пеја коледарската песна, а домакинките ги даруваа со костени, јаболка, портокали, бонбони, ореви и по некоја паричка. Што ви даваат кога одите вака по куките? Различни работи, јаболка, крем бананчиња, бомбони, се. Јас имам постара сестра, таа ме научи на песната. Бомбони и овошје, различно овошје. И многу други работи. И мене исто ме научи постарата сестра да пеам песната. Па јаболка, овошје, ни давет киви, ни давет бомбони, ни давет торей, све. Крем бананчиња, киви, ореви, костени, други чоколадца, овошја, бомбони. Мајата баба ми ја кажа песната и јас ја научив. Ба најчесто бомбони, овошја, мандарина, таква работа и тоа. Ба најчесто бомбони, како што кажа прачеда ми и друго мандарини, портокали, тоа. Овошје и бомбони. Домакинките подготвени ги дочекуваа коледарите, ги дарува и ги испратија понатака да ја шират радосната вест за Христовото раѓање. Се верува дека децата кои утрото на Бадник ги посетуваат домовите за да добијат дарови, ги символизираат ангелите кои го најавиле Христовото раѓање. Коледарскиот ден секогаш завршува со Бадникова вечера. Трпезата е посна, пита, гравче, сарма, риба и домашно месено лепче. Бадник или Коледе, според христијанската традиција, се нарекува денот пред роденденот на Исус Христос. Суштината на празникот е во радоста на христијаните пред големиот ден Христовото раѓање. Истовремено, со овој ден завршуваат и божикните пости. Но според сите толкувања на обичаите, Бадник е празник кој се прославува во кругот на семејството, а поговорката «пред Божик, зад Божик, кај да си, дома да си» со годинешнава актуелна божикна снежна идила си го добива своето полно значење.
Председателот на Република Македонија доктор Ѓорѓе Иванов упати честитка до архиепископот Охридски и Македонски господин Стефан и до сите христијани по повод големиот празник раѓањето Христово Божик. Ваше блаженство, дозволете ми вам лично, на сите верници од православна вероисповед, на членовите на Светиот архиерејски синод и на целото свештенство и монаштво да ви го честитам големиот христијански празник Божик. Во деновите кои следат ќе го славиме животот, семејството и новите почетоци. Ова е период од годината кога во духот на Евангелието треба да пронајдеме сили и да ги надвладееме суетите и искушенијата, простувајки си едни на други. Верувам дека Македонската православна црква како најголема христијанска заедница во Република Македонија и во иднина ќе исполнува својата улога во нашето општество, ширејќи ја пораката за простување, помирување и за сплотување. Ако сакаме да градиме општество на почитување и на достоинство, треба да научиме да подадеме рака и да го отвориме срцето со искреност и доверба едни кон други, стои во Божикната честитка на председателот Иванов. Председателот повика од првиот ден на Божик заедничкиот пат на сите да биде вербата во Бога, почитувајќи ја и препознавајќи ја искреноста и добролюбието во нас. Честитајќи ви го големиот христијански празник, ви посакувам добро здравје и духовен мир, а на сите граѓани кои го прославуваат празникот, им порачувам со отворено срце да ја прославиме радосната вест за раѓањето на Господ Исус Христос, вели председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов во честитката по повод големиот христијански празник Рождество Христово Божик. Почесниот конзул на Руската Федерација во Република Македонија Сергеј Самсоненко упати честитка до православните верници во Македонија по повод големиот христијански празник Божик. На сите граѓани во Македонија кои го слават Божик, им посакувам радоста на Христовото раѓање да им ги исполни срцата и домовите со мир и љубов кон другиот. Христијанството не учи на уважување, толеранција и заедништво, а славењето на најголемиот христијански празник испраќа порака да се собереме и заедно да направиме се да имаме општество со среќни луѓе. Ова е можност не само да покажеме подготвеност, туку и да чиниме добро и да бидеме дарежливи кон другите. Искрено посакувам Божик да го поминете во христијански дух, кој во секој човек буди топлина и радост, се вели во честитката од Самсоненко до православните верници во Македонија. Во тоа име и надеж се додава, ви посакувам среќен и благословен Божик. Дочекајте го во добро здравје со своите најблиски, се вели во честитката што ја упати почесниот руски конзул во Македонија, Сергеј Самсоненко до православните верници. Председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски упати честитка по повод Божик до поглаварот на МПЦ, архиепископот Охридски Македонски господин Стефан. Во честитката од Груевски се вели: со голема радост и задоволство на овој величенствен ден кога го прославуваме најголемиот и најрадосниот настан во историјата раѓањето на Божиот син, од мое лично име и од име на ВМРО-ДПМН, вам и членовите на синодот, на ценетото свештенство и монаштво, како и на сите православни верници од Македонија и диаспората, ви го честитам големиот христијански празник Божик, стои во честитката на председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски. Во неа се додава дека како и секоја година, така и ова, да се потрудиме на вистински начин да го одбележиме овој ден, да најдеме мир во нашите срце и спокој во нашите мисли, за на вистински начин да ја примиме и пренесеме радосната вест за раѓањето на Синот Божи. Со радост се вели во честитката да го празнуваме денот кој е символ на големото човеколюбие на нашиот Бог и во спокој да го следиме по патот кој тој го има зацртано за нас, да имаме берикет, мир и напредок во државата, со животот е тој која е нашата најзначајна предност, која ги одржала нашите луѓе низ времињата. Тоа е вредност која треба да ја почитуваме и негуваме и денес. Нека Бог биде со сите христијани во светот, нека ги охрабри во своите намери, нека ги поведе преку сите препреки, нека ги изгрижи во сите неволји. Нека Бог биде со вас во секој момент од нашиот живот, при секоја љубов, радост, болка или тага. Нека Бог биде со Македонија, нека има љубов, успех и берикет во секое семејство и во секое поле означење за граѓаните. Заеднички да градиме, да напредуваме, да се радуваме и да прославуваме за многу години, наведува лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски во честитката по повод Божик.
По повод големиот христијански празник, раѓањето Христово Божик, градоначалникот Никола Бакрачевски до граѓаните од православна вероисповед упати честитка со желби, празнувањето да го поминат во весела и радосна атмосфера, славејќи ја љубовта, вербата и надежта. Во честитката на градоначалникот се вели. Раѓањето Христово, Божик е празник над празниците, символ на радоста, заедништвото, мирот и благосостојбата меѓу луѓето. На овој свет ден срцата на милиони верници ги допира радосна вест за раѓањето на Спасителот, Исус Христос, и ги подсетува на универзалните вредности, љубовта кон ближните, милосрдието и вербата за светла иднина, за нас и идните поколенија. Не постои поголем празник кој побудува толкава радост. Празник кој обединува и зближува со силата на љубовта и хармонијата. Искрено ви посакувам Божик да го прославите како празник на мирот и помирувањето, на љубовта и добрината која што го потикнува духот на разбирањето, взаемното почитување и афирмацијата на религиозните посебности. Ова е празник кога се слави заедништвото и почетокот на новиот живот. Ден кога се истакнуваат семејните вредности и се посакува спокојно справување со сегашноста и осветлување на патот кон иднината, стои во божичната честитка на градоначалникот Никола Бакрачевски. По повод големиот христијански празник, честитка до Охријани упати и Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН од Охрид. Во честитката стои. Божикните празници представуваат денови на хармоничен празничен дом, денови во кои се чествуваат христијанските вредности врз кои се темелат основните принципи за почит кон православната вера, за почит кон традициите и за почит кон своите блиски. Токму во овие божикни празници, кога се слави Рождеството Христово, нас ни преостанува во целост да се стремиме кон подобро утре со чиста вера и надеж. Нека во овие празнични денови Господ Бог во домовите ни даде здравје, среќа, мир и благодетски радости. На сите православни христијани им го честитаме Батник и Рождеството Христово Божик, со желби за добра мисла и меѓучовечко почитување. Стои во божикната честитка што ја упати Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН од Охрид. Денеска е Бадника, утре е Божик. На Божик се оди во црква и се врши причестување со земање нафора и вино, кои ги символизираат Исусовото тело и крв. Со овој чин завршуваат божикните пости и верниците што постеле веќе можат да се омрсат на божикниот ручек. Докторите со апел до граѓаните да внимаваат на преминотот пост кон мрсна храна. Секогаш граѓаните треба да внимаваат кога го менуваат видот на исхраната, односно, како што знаете, беа постни денови. Сега веќе тие денови завршуваат и може да се премине на регуларна исхрана, каде што ќе е вклучена и мрсната храна. Тој премин треба да е постепен, во никој случај да не се пријадува и полека-полека да почнат да ги конзумираат месото, месни производи, млеко и млечни производи. Значи да му дадат на организмот неколку дена да се привикне на новиот вид на исхрана. Улиците и патиштата на територијата на Општина Струга се чистат и за сега нема поголеми проблеми, информира председателот на Општинскиот штаб за кризи Абдула Кјазимовски. Интензивно се чисти снегот во Струга и Струшко. За одржување на улиците во градот и руралните средини, ангажирани се повеќе фирми, а на терен се и екипите на јавното комунално предпријатие. За сега нема некој поголем проблем, а и снегот не беше со голем интензитет. Поголем проблем може да направат ниските температури во вечерните часови со формирањето мраз. Генерално сега е добро, се надевам дека добро ќе се справиме и ќе го издржиме темпото со нормални потешкоти. Изјави Абдула Кјазимовски, председател на Обштинскиот штаб за кризи. Обштината подлече тој е подготвена и за поголеми врнежи од снег. Вчера имавме состанок со представници на сите релевантни институции, Брзата помош, Центарот за јавно здравје, полициската станица Евана и генерално сите се подготвени за секој поголем зафат ако треба. Мислам дека нема да има поголеми проблеми, додава Кјазимовски. Председателот на Обштинскиот штаб за кризи истакна дека годинава добро се исчистени и
речните корита и нема да предизвикаат проблеми и изливања. Имаме проблеми во селата кои ги спојува реката Црндрим, затоа што каналите надоаѓаат и се изливаат низ патиштата, што предизвикуваше проблеми за возачите, рече Кјазимовски. Во повисоките струшки села снежната покривка изнесува и над 20 сантиметри. Поради најавата за поларни температури, јавното предпријатие Охридски комуналец ги заштити и палмите посадени на брегот од Охридското езеро. Овие тропски растенија се заштитуваат секоја зимска сезона кога има најава за екстремно ниски температури. Екипите на паркови и зеленило во јавното предпријатие Охридски комуналици ова зимска сезона ги заштитија палмите со обвиткување на стеблата со јутени вреки. По најавата за ниски температури, обвиткувањето на палмите превентивно ќе придонесе за заштита од замрзнување на стеблата на овие тропски екзотични видови. Моја проценка дека тие се издржливи, али се додека се адаптираат и својат корени, односно дола напрат корени по голема крошна, би требало малку да ги заштитиме. Инаку, по големиот дел од тие се веќе адаптирани лека по лека. Еден мал дел се исушени, ама тие се веќе оштетени од стеблото. Имаше некоја запалена, некои деца е пале, некоја имаше подкорнато, така да таа и малку, како ние велиме, боледува, додека се уште еднош прилагоди коренот на земиштето тамо каде што е поставена. Во Охрид пред околу две години беа посадени израснати палми. Тие се уште не се прилагодени на нашето поднебие поради што секоја година при најава на ниски температури се заштитуваат во стеблото за да не се оштетат. Истекува рокот за поднесување апликации по јавниот повик на Општина Охрид за субвенционирање на трошоците за комунални услуги за социјално ранливите групи на граѓани. Од Општина Охрид ги повикуваат сите граѓани кои не ја искористиле можноста да поднесат пријава до 10 јануари, кога е и крајниот рок за аплицирање. При крај рокот за поднесување апликации по јавниот повик на Општина Охрид за субвенционирање на трошоците за комунални услуги за социјално ранливите групи на граѓани. По тој повод, секретарот на Општина Охрид Димитар Спасески ги повикува сите граѓани кои се опфатени во огласот и ги исполнуваат условите да се пријават. Би искористил оваа прилика преку вашите медиуми да испратам апел граѓаните кои што се заинтересирани и исполнуваат условите предвидени во конкурсот да го искористат истиот затоа што тој завршува на 10.1.2017 година во вторник, кога е крајен рок за доставување на апликациите. Повикот е согласно социјалната програма за работа на Општина Охрид и се предвидува субвенционирање на комуналните трошоци кон јавните предпријатија. Предвидуваме субвенционирање на комуналните трошоци на граѓаните и тоа за вода, ѓубретарина, одведување на кон јавното предпријатие Нискоградба, одведување на отпадни води и 50 денари надоместок се ослободуваат од надоместок кон јавното предпријатие Градски гробишта. Секретарот Спасески верува дека ова е една добра мерка која што Општина Охрид ја практикува неколку години поред и затоа ги повикува граѓаните да се пријават на повикот. Инаку субвенционирањето на трошоците за комуналните услуги се однесува за периодот од 1.1.2017 година заклучно со 31.12.2017 година, а вкупниот износ на субвенцијата ќе изнесува 600 денари месечно. Во дневникот на О2 следува временската прогноза.
Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Екипата на регионалната телевизија УДВА ви посакува пријатно празнично попладне.